Неексплодирани убојни средства од Првата светска војна се пронајдени во складиште на селото Моин кај Гевгелија. Од Дирекцијата за заштита и спасување информираат дека станува збор за околу 50 парчиња, за кои биле известени од локален жител кој што добро го познавал теренот, бидејќи се занимавал со лов. Значи, пред 2 дена откривме подземно складиште на село Моин, на 4 км оддалечено од село Моин, кај што се наоѓа линија на фронтот од Првата светска војна, која е уредена со ровови, сообраќајници, подземни склоништа, бункери и во должина од 2 км. И во тој дел кај што е линијата на фронтот, пронајдовме подземно складиште кое е рачно копано во земја, тоест во карпа, 3 на 3 на 3 метри, и во неа пронајдовме од 40 до 50, малку е обрушен теренот, значи од 40 до 50 артилерски гранати од 155 мм од Првата светска војна. Се уште не може да утврдиме чија е позицијата. На денот кој ќе ги ништиме, ако се познават некои ознаки на гранат, по нив ќе откриеме чии се средства, значи се уште не знаеме чии се. Подготовките веќе ги започнав за уништување. Истите ќе се уништат на лице место, бидејќи теренот е екстремно непроводен, значи стрмината е повеќе од 50 степени, едва се оди пешки. Во Македонија има само 7 пиротехничари. Најмладиот од нив е 50 годишник, највозрастните се на 66 години и одамна за пензија, но го продолжуваат работниот векот и нема кој да ги замени. Во повеќето држави пиротехничарот завршува со работа на 55 години. Македонските пиротехничари се вработени во Дирекцијата за заштита и спасување и ги има во Скопје, Струмица, Кичево, Куманово, Штип, Тетово, Битола, формирани како единица во 2005 година.